Учебната година во Македонија започнува со хаос како никогаш досега во македонската историја. Срамота е децата да учат од стари расфрталени учебници испечатени пред 6, 7, 8 години од владата на ВМРО-ДПМНЕ. Министер Кецаровска, испечатете учебници за децата, да имаат од што да учат. Министер Кецаровска, со вашето фијаско, за прв пат во историјата на Македонија, свидетелства се делат во септември, а не во јуни. Министер Кецаровска, имаме огромен, огромен удар врз родителите, затоа што треба да плаќаат и набавуваат компјутери за децата, кои што треба државата да им ги плати, државата да ги набави. Министер Кецаровска, поднесете си оставка. Доста од вашите експерименти, доста од вашето фијаско, доста од вашиот дебакл врз грбот на учениците и родителите во цела Македонија.